Граѓаните на Кочани уште еднаш ја покажаа хуманоста на дело, ја наполнија салата на петиот по ред концерт „По патеките на Тоше“, што во организација на Тоше Илиев од Кочани се одржа во спортската сала. Концертот е со една единствена цел, да му се помогне на Методи Митев, на кој му се потребни финансиски средства да замине на операција во Кина. Организаторот Тоше Илиев со концертот ја продолжува хуманата мисија на Тоше Проески, кој што пак, додека беше жив, му помогна на ист начин со хуманитарен концерт во Кочани за негова операција. Токму и затоа концертот се одржува секоја година на истиот датум, 25 јануари, на роденденот на Тоше Проески. Успешен концерт во секој случај, благодарност и до Тајзи огромна што, ете, се одзва на мојата покана со големо срце и ја наполни салата. Значи, се забавувавме, игравме сите, беше многу забавно, ете, како за пети пат, јас сум презадоволен. Доправа ќе се калкулира, рече Илиев, колку точно карти се продадени и колку средства се собрани. Сепак, Методи Митев се заблагодари на сите кои придонесоа за организирање на концертот и за негова помош и поддршка. Сакам пак повторно и по втор пат да се заблагодарам на организаторот Тоше Илиев, што на денешен ден го организираше концертот „По патеките на Тоше“, што го нагласи за мене, за Митев Методи, за помош на Митев Методи и ги донираше повторно парите за мене. Благодарност до музичките групи. Ќе кажам еден апел, дека од сега натам, дека ќе почнеме со помасовни организации на хуманитарни работи, на штандови, забави, концерти, ради тоа што имам многу, многу ми се болеста влошува, ми се јавуваат многу големи проблеми на раците. На концертот настапија локални кочански групи, а за оваа година позитивно на поканата на Тоше се одзва и пејачот Тајзи, кој што дополнително ја наполни салата и сите гости заедно се забавуваа. На последниот настап што ми беше во Кочани, дојде Тоше и ме праша дали сакам да учествувам во чест на роденденот на Тоше Проевски, секако, нели? И ми ја објасни целата приказна што имал он со него и ми беше онака баш чест и задоволство да учествувам на оваа организација. Многу убав народ, имам многу пријатели во Кочани, имам и човек во бендот Кочани, диџеј Оли и гитарист во мојот бенд. Така да, многу позитивни луѓе, секогаш се поминуваме многу добро и секако дека сакаме да им помогнеме, нели? Бидејќи самиот концерт се одржа на денот кога е роден Тоше Проески, публиката во негова чест го направи и звезденото небо, па атмосферата во салата беше неповторлива. Ова е пета година по ред на одржување на концертот. Претходните четири беа организирани исто така за наши сограѓани на кои им беше неопходна помош.